Новинарот Зоран Бојаровски е дел од новиот тим на министерот Роберт Поповски. Бојаровски беше дел од тимот на А1 телевизија и дел од тимот на МИМ, кој е финансиран од Сорос. Претходно, на истиот принцип беше вработена и Катерина Цаневска Арсовска во општина Центар од страна на Жерновски. Заев во владата на СДС ги вработи и Бојан Маричик од Невладината за европско образование, сопруг на поранешната пратеничка Маринела Тушева, Дане Талевски од Институтот Прогрес, Маријан Заборчанец од МОВ. Сите тројца се вработени како високи советници на новиот премиер Заев. Ниту министерот Алагјозовски не го интересираше наводната пренатрупаност во администрацијата, па и тој вдоми неколку истакнати активисти на Сорос и СДС. Новинарот Петри Царачини, кој по потреба е и дел од невладината Цивил и МИМ Институтот, е советник во Министерството за култура. Никола Наумовски, братучедот на Шекеринска од Распеани Скопјани, е нов вработен во Министерството за култура. Петар Арсовски, кој го напаѓаше проектот Скопје 2014, исто така е нов вработен во Министерството заедно со Ѓунер Исмаил, кој сакаше дислокација на спомениците.